Инцидент во Македонија. Студенти демолирале хотел во Охрид. Е веста која осамна низ медиумите во регионот и предизвика силни реакции. Станува збор за хотелот Десарет, каде биле сместени 1230 студенти од опкружувањето. На аматерските видеоснимки кои се појавија се гледаат искршени прозорци и друг инвентар во хотелот, фрлени пивски шишиња на кровот, а простори снимка од тоалет која оддава впечаток дека е запален. Во дел од објавената снимка јасно се слушаат две лица кои снимајќи го нередот кој го оставиле зад себе коментираат. Ево нас мало у ходнику. Били у посет. Загребските студенти демантираат дека учествувале во инцидентот. Бараат менаџерот на хотел Десарет во Охрид, каде што се случи инцидентот со демолирање на објектот, јавно преку медиумите да им се извини на загребските студенти кои ги посочил како виновници за целиот настан. Поради изјавата на менаџерот дадена за хрватските медиуми, која сега здраво за готово ја пренесува целиот регион, од Загребското свеучилиште и деканот на Кинезиолошкиот факултет не обвинуваат дека сме го срушиле угледот на образовната институција, вели за Алфа претседателот на студентите од Кинезиолошкиот факултет Мартин Стојчевиќ. Тој отворено кажува и не крие дека инцидентот се случил. Највеќи проблем е оваа соба која е изгорела. Најголем проблем е собата што изгоре во која што имаше пожар, а тоа воопшто немаше врска со загребските студенти. Во таа соба беа сместени студенти од Осијак. Тоа лесно може да се провери која соба изгоре. Има листа кој бил во која соба и ние бевме обвинати дека намерно сме ја запалили. А менаџерот на хотелот потврди дека инсталацијата е крива за пожарот затоа што во тушот бил прекинувачот за струја и затоа изгорела собата. А тоа што кршеа прозорци, тоа го направија поединци. Во хотелот имаше штети, тоа никој не го негира, но ние немаме никаков долг кон хотелот, бидејќи на сите студенти, 1230 на број, ни беа задржани по 20 евра, значи станува збор за сума од близу 25.000 евра, истакнува Стојчевиќ. За ова стапивме во контакт со сопственикот на хотелот, Лазе Танески, кој од нејасни причини тврди дека хотелот не бил демолиран и оти била скршена само една канделабра. На спортско-културниот настан Дифовијада, кој се одржува повеќе од деценија, биле присутни студенти од 12 факултети од регионот. Управата на хотел Десарет инцидентот не го пријавил во полиција.